подуки во триумф на Вардар во Битола. Вашите импресии беше наистина напнат натпревар. Секако тежок натпревар се знае при Криста Ига дома. Феноменално поддржани од нивната публика 12-тиот играч од Шкембарите. Во момент би искористил да ги поздравам на фери на коректното навивање. Знаевме дека ќе биде тежок натпревар, се спремавме најпре психички за тој момент. Се одработивме така како што се договоривме и неминовен беше успехот. Пелистери прв поведе, меѓутоа Вардар успеа да се врати во натпревар. Па ние точно знаевме што сакаме, така да не можеше ништо да не поремети, дури ни атмосферата која беше тензична. Тоа што се договориве со шефот на стручен штаб во совлекувалната и што го говоревме цела недела, тоа го испочетувавме, дишевме како еден и поздрав сите мои соиграчи и ова победа ја посветил на нашите комити. Погрешка добивте и црвен картон, меѓутоа потоа пожолтевте. Се случува, би го поздрав и судијата Ставрев, се случува, он што делеше правдата беше феноменален, без грешка, сакам да му се заблагодарам на фери коректното судење, се дешава кои работи и греши.